Проверка на факти претпоставува утврдување на вистинитоста на содржините, односно дали фактите се вистинити или не се. Вистиномер ниту може, ниту сака, ниту било кога бришал содржини од Фейсбук. Неточна информација, делумно неточна информација, недостиг на контекст, се мисли на оние манипулативни содржини, фалсификувана содржина, значи тука се мисли на фалсификувани фотографии, фалсификувани видеа и сатира. Ние сме сертифицирани од меѓународна глобална организација за проверка на факти, која не сертифицира секоја година и не ресертифицира исто секоја година. Тоа нема врска со Вистиномер. Тоа е нешто сосема друго. Ние тоа нити смееме, ниту сакаме да го правиме. Тоа го работи Мета самостојно.